Цвегорските суроваскари денеска го бркаат злото од Делчевски Цвегор. Сурова ечеше во Цвегор од рано наутро, што значи сурова, здрава, зелена година. Домаќините ги отворија своите домови да ги пречекаат суроваскарите. Нова традиција, па на нас не е мерак да се настави таа традиција, да биде така што по-културно, што по-културно и што по-убаво, за да можеме да се убаво представиме за странските земји и за туристите. На сите им честитам стара нова година, сите убаво да се проведат и да се поднапијат по една студена чашка речија. Сватбената поворка покре традиционалните маски на зети невеста, белаците кои ја чуваат невестата да не биде откриена до крајот на сватбениот театар, старите баби кои ја символизираат старата година која измина, мечката која носи здравје во домовите, еротските сцени кои алудираат на плодноста, но денес имаш и многу нови маски со кои организаторите го збогати обичајот. Турчинка. Нашите маски представуваат стара баба и ние имаме за цел да ги скитеруваме лошите духови. Локалниот обичај под маски само во Цвегор се одвива на самиот ден Василица. Секаде во Пијанец овој обичај се практикува вечерта спроти празникот. И на кукумот на Цвегорската сурова и годинава подготвува гозба за суроваскарите. Ке има баница, топла ракија, остането традиционални јадења. Со тоа ги пречекуваме суроскарите во Кајкумот во Цвегор. Цвегорската сурова трае до доцна попладне во завршува на трпезата од кумот, кога треба да се симнат сите маски да се открие невестата. Инаку организаторите на оваа манифестација, но и фолклористот Димитар Узунски, настојуваат овој локален обичај да се издигне на ниво на карневал. Из обичајот поминале многу маски, ново суштина, целта останува иста, задржано е основата на овој обичај. Живото наследство Цвегорска сурова и годинава беше своевидна атракција. Традицијата во Цвегор продолжува со многу ентузијазам и љубов кон оставштината од минатото.